Антикорупционерите не се откажуваат од битката за паркингот кај Холидеин. Се уште ја чекаат документацијата од Обштина Центар за издадената градежна дозвола и идејниот проект, за да видат дали ќе може да сторат нешто да се спречи градбата. Председателката Билјана Ивановска вели дека веднаш штом ги добијат документите, ќе бидат разгледани. Ние кажавме дека сме испратиле барање од Обштина Центар и се уште не сме ги добили документите. И како што знаете, веднаш по обработката сме транспарентни и ја известуваме јавноста за сите чекори. Од Обштина Центар пак за Канал 5 велат дека барањето стигнало вчера и во наредните денови ќе ја достават целата документација. Кога ќе почне да се гради, детали се уште нема, но откако ќе завршат сите правни процедури, инвеститорите МГ Фешен и МПЦ имаат 2 години да почнат со градба. Од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ и денеска обвинија дека власта ги излажала граѓаните, ветувајќи дека ќе го смени дупот и наместо облакодери ќе се гради парк. Сада сама излажа за парк наместо облакодери во центар, до толку што 4000 метри квадратни ги направија 13000 метри квадратни. Што е ова ако не е лага? Што е ова ако не е изигрување на очекувањата? Што е ова ако не е недостаток на морал? Што е ова ако не е тешка лага? Во меѓувреме обвинителството по представка од антикорупцијска отвори предистражна постапка во која меѓу другото истражува како е продадено земјиштето.